За само една година Штип доби нови 11 доктори на науки. Медицинските, техничко-технолошките, економските науки, музиката и историјата се областите кои преовладуваат и на кои се напишани научните трудови на овогодинешните доктори на науки. Иновацијата е една од најбитните алки за успешен бизнис. Сите недостатоци и мерките кои треба да ги превземат идните бизнисмени се содржани во научниот труд на Христина Серафимовска. Темата на иновативноста е посебно значајна ако се земе предвид дека во суштина тоа претставува почетен развоен бизнис на, мислам, почетен развоен импулс на секој бизнис. Инаку, трудот е во насока да утврди модел кој што ќе ги содржи сите најзначајни сегменти преку кои што доаѓа до влијание претприемништвото. Ги детектиравме слабите страни на нашите претпријатија и дадовме соодветни препораки за понатамошен развој. Развојот на музичката педагогија низ призмата на двајцата најпознати музички педагози во земјава, Сотир Голабовски и Благој Цанев, е научниот труд на кој Ленче Насев докторирала на Универзитетот во Белград. Тие дале најголем допринос во музичката педагогија, напишале голем број на музички учебници и на тој начин ја развиле музичката писменост која била на многу основно ниво по завршувањето на Втората светска војна. Историските личности одсекогаш биле предизвик за истражување. Еден од нив е Методија Шаторов Шарло. Беше еден од последните ликови анатемисани во изминатиот период, посебно во периодот од 1941 година па до 1991 година. Се отворија можности да се препрочитаат материјалите, се отворија архивите не само во нашата држава, туку и во соседството, во Република Србија, во Република Бугарија, така што младите истражувачи сепак имаат шанса од денешен аспект, од еден објективен и научен аспект, да го дадат својот збор, посебно за вакви ликови анатемисани како што е Методија Шаторов Шарло. На 15-тото јубилејно издание на Митроденските средби на доктори на науки беше промовирана долгогодишната истражувачка работа на двајцата истакнати родокрајни автори доктори на науки Методи Чепреганов и Душко Цацков. Тоа се доктори на кои што треба секако да се огледаат сите млади генерации, сите идни научници и истражувачи. Доктори на науки за кои оваа година библиотеката изготвува две библиографии во рамки на библиографскиот центар на самата установа. Освен за Штип, овие доктори за наука се од големо значење и за Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Се поголемата количина доктори на науки кои се, да кажеме, формираат во овој град, се менува општествената свест, мислењето, да кажеме, самата култура на живеењето во градот и мислам дека тоа ќе биде многу важен придонес во иднината и развојот на овој град. Штипската библиотека до година на Митровденските средби ќе ја промовира монографијата на сите досегашни доктори на наука и нивните промотори. Минатата година имаше рекорден број на промовирани доктори на науки, дури 23.